Чувството да се биде црн посвет джиу-джитсу е неописливо, веќе тоа представува една круна на целиот труд кој што е вложен во оваа вештина сите овие години. Целата суштина на джиу-джитсу е што ап. Поемот ми е спарни скоро никогаш да се одмеја во тепло клава. Тук е што ап. Дека ти видиш добар нешто такво што цело време ти дава предизвици, се доволи на резгата на джиу-джитсу ти е много полезно. Што и да се случи на фрадни бил татамите, веќе си ти окрутен твоето. Размислува во таа насока што ако, веќе да можеш брзо да се адаптираш, а не да биде что с этим. Это Мартин Степановский, главный тренер в Стронге Студманов. Я скоро прв пат се запознав со брзгата джиу-джитсу, во Манова немаше ниту еден клуб. Така да беше природна прогресија, просто јасно првиот што ќе го започнав. Јас сум Гордон Белишковски, тренирам джиу-джитсу веќе околу 5 години и сум белковец. Јас сум Мате Драйковски, 20 години, белковец со 4 лепки сум, тренирам 3 години. Јас сум Мате Драйковски, јас сум Стефан Савски и сум бел колес во джиу-джитсу. Ово е веќе проблем. Или ноги, исто е. Ово е, ово е се трпи. Ќе почне да мрда, а мога. Појди напред. Никаку половину не може да превадиш. Туи си. Ако појдеш ти натаму, ја ќе те бампну и мора да ставиш рука, ако дека те завртат. Ако ставиш рука, што губиш? Да, тоа да. Ако ти го држи кук, добро е. Добро е за тебе. Ако се фиксира добро, е оке, не толку високо. Туј, грудина ми. Тоа што пиджи е толку плак. Значи, тоа го почнеме во Бразил, за да покажат колку е всушност ефективна таа боречка вештина. Зашто? Како ќе знаеме дека некоја боречка вештина е навистина легитимна? Преку спаринг. Значи, ти пласираш техника врз некој што тоа не ти го дозволува. Ако тоа е успешно, тоа ти е многу добар индикатор за тоа колку ефективна една боречка вештина. Затоа имаме проблем во денешницата со другите боречки вештини што нема систем на преварување. Затоа ние викаме боречки спортови, да, боречки вештини. MMA борбите настанале од бразилската джиу-джитсу. Значи, 90-та бразилците доаѓаат во Америка, купуваат три букви во ФЦ и одлучнуваат со таа организација за да ја пласираат ефективността на оваа борбичка вештина на светот. Така да, коренот на модерното MMA е тоа од BJJ. Спортот како спорт е многу тежок, многу захтевен. Треба да се одкажеш од многу работи ако сакаш да постигнеш нешто. Кога си на почетокот, сите се подобри од тебе. И ти дојдеш на спаринг, тапкаш, губиш, те боли, идеш дома, утре пак треба да дојдеш, следател, пак. Джиу-джитсу може да изгледа лесна, но тоа воопшто не е така. Најголемиот предизвик беше почетокот, кога дојдеш на тренинг, учиш некои техники, но не правиш спаринг. Потоа, кога ќе се пуштиш прв пат во спаринг, гледаш само колку не знаеш и колку сите доминираат врз тебе, ти само пробуваш да се обидуваш да не преживееш. Мора да си упорен. Че ништо не се постигнува пред ноќ, се ден за ден, ден за ден, нема откажување и
после долги години се гледа резултатот на целата таа работа. Не само за брзката джуджица, туку за било што што вреди во джуджу. Многу луѓе на почетокот кога почнуваат нешто ново се плашат. Се плашат да погрешат, се плашат нешто да не се случи, никој нема се смее, погрешиш. Дали е тоа во бизнис, дали е тоа во живото, дали е нешто комплетно да смена под горен. Епа тука кога си, да кажем во спајање или нешто, ќе погрешиш, некој ќе те задави или ќе те стави во некоја неприродна позиција и мораш да тапкаш, стануваш и во тие 5 минути кога што трае спајање, можеш да пробаш повторно и повторно и повторно. Така да нема бегање од тоа, направиш некоја грешка 100 пати, 101 пат ја влучиш и ја применуваш во живот. Така да тоа има трансформација и понатаму во живот. Па всекогаш има интерес за борички вештини и едноставно ми беше премногу интересно за да престанам на тоа. Омилени моменти ми се, кога ќе видам некоја техника и многу ќе сакам да ја пробам, ќе ја пробам и ќе ми успее. До сега имам настапувано на 4 турнири, мислам дека 5. Имам освоено 2-ри и 3-ти места. Лекција која што имам изгледано на BJJ е како е да расположението, само биди присутен и ќе има прогрес еден ден поголем, еден ден помал, но само со присуство, секогаш со присуство и со редовност, секогаш има прогрес, без разлика на расположението. Најголем успех е претходната година во октомври, кога освоих 2 златни медали на меѓународен турнир, еден во кимоно, еден без кимоно. А најпорт момент ми е кога првото државно освоив пред 2 години во Кавадарци. Како е Мартинкова ден? Мартинкова ден е... Траши висока дисциплина, кога се вежба, се вежба и на вистина го вади најдоброто од нас. Сега, некои методите на некои луѓе може би нема да се свиѓаат, затоа што Мартин не ги бира зборовите, него директно, не? Али, навистина верувам дека најдоброто сака да го изрече од секој што дојде во салата. Многу ми се допаѓа тоа што знае да го пренесе своето знае. Не е некој што знае тоа што останува на тоа, го продолжува своето знаење од нас. Ако некој дојде и пример те научи нешто, додека не го научиш како што треба, нема да те остави. Практично може да правиш некоја грешка и ке те тестира за таа грешка, додека ти не се подобриш. Практично тој те условува да бидеш подобар во оние работи во кои што те бива или не те. Моите лични цели се, моите студенти, моите ученици бидат подобри од мене во етапата на која што сум јас на нивен ранг. Значи, секој мој бел пояс да биде подобар од тоа што сум јас бил на тој степен. Значи, сакам тие да го наслаждават, тие да продолжат по патот. Бил проблем си, немаш масло. Не го поставам. Стварува ли тоа? Оле, веди, не го ме, ја имам лост. Лока. Лука е горе више. Што се? Он запиня. Тој ти земја работи за тебе, но скори твој више не, на плоска ти пада тежина. Више немаш потреба за риаджаст. Кој што е риаджаст? Не бе ти га риаджаст. Не е овој како што гледате у полето. Одно. Но редко се подешава. Ама никак ќе додеш не му више назад. Што вика? Што вика овој омскул? Од нула, идеш у еден. Од еден, идеш у два. Ама два не се, идеш у еден. Два идеш у три, ема еден. Е, ово е ти клачен пример за тоа. Окей, модерна школа иде од три во еден, трајка се легло. Што е супер. Да, постоја дека брзката джуца не е гошкање и тргавање по земја, е како одзив, како одговор, т.е. на сите они што го гледат тоа од страна, веќе реално ако не ја практикуваат оваа вештина, изгледа многу смешно. А зошто идеш долу?
си има одредено зошто и затоа за се нешто што се случило овде. Тоа беше бар за да ги заинтересират оние кои што тоа не го знаат да дојдат и да се запознат со оваа вештина од еден подвук аспект. Па апсолутно не ги терам сите да доаѓаат да тренираат. Мислам дека најубедливо нешто што тие сами не се свесни колку не би можеле да се обрнат, ако дојде до ситуација каде што би требало. И еден интересен податок за сите оние што сакаат да доаѓаат да се имаат како пријателство, кога ќе доаѓаат accountability buddy се вика тоа на англиски, за да ако не ти се доаѓа на тренинг, знаеш дека некој те чека и мораш да дојдеш. Ти одржува дисциплината и секогаш мора да се бриси. Не е тоа дека брзо чувство се кршат ценозе, трајни штети. Повеќе се повредите од типот на стапнеш лошо, не се загрееш долу, вистимеш, се движи погрешно. Целта е да се остане континуирано и дисциплинирано. Не мора за себе животот да биде цел, едноставно сакаш да го правиш, да го правиш на неодреден временски период.